се уништува сами од себе македонскиот народ, ево тоа е зварта. Уништување на македонската народ, на нација и народ, е тоа е, не, други зборови не е. Самите себе се уништуваме. Се знае Македонија, народот бил некош и проси се, а зачувал државата. И зошто сега да правиме, значи, да ја делиме државата? Би треба не би, јази, та, тие кашо си се множество, нека се бида, шо сите, се ние на старо се да албански да зборуваме? Дали со тоа мислите дека се загрозува обстанокот на Република Македонија? Се загрозува. Се загрозува младите луѓе, како иде генерацијски останува, и тие како ши да, значи се загрозува. Треба македонски не овие што се партии да се соединат, да направат тие нешто, а ние шо ние? Една татковина имаме, ако изгубиме, ништо не сме. Јазик ако изгубиме, тешко нас, на целата планета. На целата планета велам, на целата земјина топка нема народ што си нема свој јазик. Јазик е фундамент, темел на нацијата. Ако го изгубиме, многу тешко е. Да не дозволиме малцинството да си е наложио својата волја над мнозинството. Ние македонците сме мнозинство овдека. Една татковина имаме и мораме да ја браниме. Да не молчиме, да не се страмиме, да не бидеме повлечени. Да си окажеме своето јас. Секој треба прво да биде населот, татковината и народот, а не дали ќе биде на власт и дали ќе оствари некои лични свои интереси. Прво татковината и нацијата да биде на власт. Вие сте повозрасен, како ја гледате еве Македонија во иднина, доколку се случи ова што... Многу лошо ја гледам ако се случи ова негативно, што го... некој што таму и... Кај беше во Швајцарија, ништо што покрена прашањето за јазикот. Таму е почетокот на оваа несреќа.